Комисијата за избор на спортисти годината денес ги разгледа пријавите поднесени на штипските спортисти и спортски клубови и работници и ги прогласи недобрите за изминатата 2017 година. Во пионерска конкуренција првото место го доби Стефан Штериев, второ место Јован Данилов и Лјупче Михайлов на третата позиција. Во кадетска конкуренција првото место го доби Никола Нацев, второ место Давид Мишев и трето место Стефан Сенев. Во младинска конкуренција първото место е за Йована Арсова, второто Благочо Стоянов, заедно го делат со Бобан Йосифов и трето место Деспина Димитровска. И во сениорска конкуренција първото место е за Йована Георгиева, второто место за Жарко Австовски и трето место за Емил Павлов. Инако за спортист на град Штип за 2018 година е Йована Георгиева. Комисијата воедно донесе одлуки да се доделат награди и признания за најдобри тренери, суди, спортски клуб, спортски работници, потоа за заслужни спортисти за придонес и афирмација на спортот во Штип и надвор од него, како и за спортски подвиг на годината, признание кое го заслужи Марија Ристовска, која како младинка е прва од десетиот дел на Македонија со испливана патака од 5000 метри. Свечениот церемонијал на доделување на награди ќе се одржи на 18 јануари во мултимедијалниот центар во Штип со почеток во 18 часот.